Не сме задоволни од одлуката на Европскиот совет, но не се откажуваме. На следниот совет, Германија ќе се заложи Македонија да добие датум за старт на преговори. Може да се потпрете на Германија. Ваква порака денес ке испрати германскиот шеф на дипломатијата Хајко Мас, кој дојде во Скопје, како што рече, да ја искаже германската поддршка за земјава. Како сојузна влада и јас лично ќе се заложиме во рамките на Европскиот совет да се донесе одлука со која што ќе ги започне Северна Македонија преговорите со Европската унија за прием. Ќе кажам дека може да се потпрете на Германија. Според Мас, Македонија може веднаш да ги почне преговорите за членство и оти никој во Унијата не го довел во прашање пристапувањето на земјава. Според него, менувањето на методологијата на пристапниот процес не смее да биде услов за старт на преговорите. Тој информираше дека од Франција се уште не добиле готов предлог за промената на методологијата, но додаде дека ставот на Германија оти со предлозите не треба да се смени нешто клучно за Македонија и за Албанија. Подготвени сме за реформите на пристапниот процес да зборуваме меѓу сите земји членки на Европската унија, но не сакаме тоа да биде услов за отворање на пристапните преговори. Туку веруваме дека постапката кон Северна Македонија е толку напредна што сега конечно би можеле да донесеме конечна одлука за отпочнување на пристапни преговори. Мас рече дека Германија е подготвена дополнително да ја помогне на земјава да го изоди патот до крај, при што е клучно продолжување на реформите, особено во делот на борбата против корупцијата, судските реформи и владењето на правото. Шефот на македонската дипломатија пак рече дека од Германија стигнала јасна порака за поддршка за земјава. Ние имаме и како држава, и како регион, но и Европската унија незавршена работа и разговаравме за тоа што предстои и како таа работа да ја завршиме за да има успех и Европската унија, да имаме ние успех дома, меѓутоа да има успех и целиот регион. Според Димитров, земјава во Германија гледа близок пријател и влијателен глас во унијата, што ќе помогне да дојде до точката на успех. Мас освен со Димитров попладнево се сретна и со шефот на државата Стево Пендаровски.